11 тони нафта завршија во почвата покрај патот Делчево-Македонска Каменица кај местностама на Сиеви Колиби. Ова е првичната проценка од полицијата која изврши увид на местото, каде вчера попладне околу 17 часот и 15 минути се преврте цистерна полна со нафта на Лукоил. Како завршила цистерната на другата страна од коловозот и се превртила, ке докажува полицијата. 47-годишниот возач на товарното моторно возило ДАВ со штипски регистерски таблички не е повреден, но билансот од сообраќајката е голема материјална штета и излеана нафта со можни последици по животната средина во тој предел кој е на десетици метри од реката Брегалница. За ова еколошка хаварија алармот го вклучи и експертите, кои предупредуваат дека доколку навремено и правилно не се преземат мерки за чистење на теренот, последиците ќе бидат далеку сежни. Станува збор за многу опасна материја, пред се нафтените деривати имаат посебна структура на разградување, затоа што сите медиуми почва вода воздух се од посебен тип каде што треба да се пазат и да се внима многу. Во овој случај каде што станало збор за излевање во почвени слоеви или во почва ќе иде потежок период на разградување или да се земат одредени експертизи за да извлечат самата нафта од почвата за да не стаса до подземните води. Агрономите советуваат и како да се пристапи кон чистење на теренот, бидејќи нафтата може да понира и да ги зафати подземните води. Императивно е за отстранување на прво на загадувачот, второ и на почвен слој до каде продрело загадувањето. Причината е едноставна, тоа се органски соединения кои што вршат оштетување на корневиот систем, вршат загадување на подпочвената вода и ја доведуваат до состојба да не може да биде употребувано страна на растенијата. Оттука, препорачливо е површината на која што е извршено загадувањето да биде отстранета, а се разбира на едно место да биде доведена почва со нормални карактеристики на плодна почва. Денеска на местото на несреќата се ширеше голема миризба од нафта. Превртената цистерна беше подигната, но поради непристапноста на теренот не можеше да се потврди колкава површина од сувата почва впила во себе нафта. Од СВР Штип истакнува дека нема зафатено ниви, а нафтата не стигнала до реката, но истрагата треба да покаже и дали ќе се бара кривична одговорност за загадување на животната средина од превозникот. За еколошката хаварија реагираат и рибарите од спортското риболовно друштво Шаран од Македонска Каменица. Оттаму информира дека тие будно ќе следат состојбата и доколку забележат помор на риби или каква било друга штета, соодветно ќе реагираат до надлежните институции и ќе барат обештетување согласно со правилникот за обештетување.